Мавтаме да потребуваме од студиото на новите 90 минути овој понеделник. Се стоплили? Оу, да, да ви кажам, се смрзнав од Сабајле. Значи, цеце со 31 клима уредот. Добро, сериозно беше поладничко денес. Викаме во тој период од годината кога дома или во внатрешните простори е постудено, ако немаме парно. Пушти е парно, така? Апел до Тилма да ни пуштат парно. Има парно? Нема парно во Тилма, ама наскоро се надевам ке има. Добро, имаме клима уреди во Тилма. Меѓутоа, да, таков периоде, по домовите се пушти, да, веќе предизвесен период, затоа што навистина имаме ниски утрински температури. И тебе те е тешко станувањето, предпоставам. Да, мене ми е идеално станувањето. Сеце вие како поларна мечка, не дај Боже, таа хибернација... На топличко е најубавам, да. Меѓутоа, еве, дак, имаме промена во временските температури во текот на оваа недела. Четврток, мислам, дека ќе биде оној... Среда, ноќта, кон четврток, ќе има пад на температури од 6 до 7, да не видиме како нашата Ирина Елена, тие дефинитивно... Па не, овие информации од Низа, мислам, од Узминава, што се сретнаме. Макар што дели информациите, веро меѓутоа, да, 6 до 7 степени ќе имаме пад на температурите некаде во среда ноќта кон четврток и официјално првите дождови се очекуваат, како што ти кажав, и всушност утринава голем дел од земјоделците нели ја презакажале таа есенска сејдба токму поради недостатокот од дожд, така што се надеваме дека ќе имаме благослов оваа недела што се вели од дожд. Не знам каков ми е кадарот со новата слика на неделата. Да, ова е всушност дело. Да, сега баш прочитавме со Марко Dance me to your beauty. Dance me to the end of love. Се сеќавате на таа композиција? За мене една од најубавите во светски размери би рекла Леонард Коен. Па ни беше и, ако не се лажам, беше кај нас? Ненат. Кој да биде кај нас? Леонард Коен имаше концерт? Не знам, за ова сега ме спомни, за тоа починате или одамна. Не, добро, знам, меѓутоа не знам како да имавме на времето Авало нешто, може би грешка. Не знам, меѓутоа не знам музичарите да знаат, имаме музичари за кусок и ги откриеме. Да, ги представиме. Инаку ова е дело на нашиот нов уметник на неделата, прекрасната Георгина Спасевска. Прекрасно. За кусок ќе дојде. Малку е поголемо од оние кои што досега сме ги имале, барем така некако ми делува. Меѓутоа се надевам дека ви се допаѓа, се надевам дека ќе ви се допадне разговорот кој што ќе го имаме со неа во денешните 90 минути. Генерално ќе ви представиме нејзината работа. Таа пред неколку денови имаше свое изложување на слики во паблик рум или во јавна соба. А има тролен паблик рум, инаку не знам дали прочитав. Се со неа ќе ви раскажеме. Нисам прочитала. Да, еве, ако не слушаат од јавна соба, честитки за роденденот. Денеска мислам дека се случува славењето на роденденот. Колку што има прилика да погледам во календарот што е нели за настани за денешниот 28 октомври, чинам дека паблик рум дека има денес роденден, а секако со нив сме и во една интересна колаборација бидејќи доста голем дел од оние урбани култивирани настани се случуваат токму на нова локација. За дел од настаните ќе следи секако по нашите Дино и Јана оној настап кој што ќе го имаат тие и секако ќе информираме што вкусно денеска ќе имате прилика да така за мезите што се видат културен. Инаку денеска 28-ми, како што ви спомена и Марко, многу настани се случуваат. Денеска конкретно започнува 10-тото јубилејно издание на ЕХО, фестивалот на планински филмови. Стартува денеска, ќе трае се до 1 ноември. Велат, стигнуваме до бројка од споделени околу 350 филмови од автори од повеќе од 40 земји, околу 50 презентации, меѓународни гостувања, издадени книги, изложби и така натаму. Одекнуваат силно 10 години. Годинава може би ќе имаме и најубавата филмска програма. Земете одмор затоа што следуваат пет незаборавни фестивалски денови. Или секакова фигуративно, затоа што фестивалските односно филмските проекции ќе бидат во вечерните часови. Така, меѓутоа денеска навистина се радувам на дружењето со одлични гости по повод ова 10-то поред издание на ЕХО фестивалот на планински филм. Заедно со нас ќе биде Игор Талевски, кој што е дел од организацискиот тим, господинот Алесио Ликуори, кој што е представник од италијанската амбасада, затоа што годинава италијанската амбасада го поддржа овој настан и дел од настаните кои што ќе ги погледнете годинава во рамки на програмата се со поддршка на оваа амбасада, а тука ќе ни биде и италијанецот Фабијано Вентура, кој што се истренира со италијанскиот јазик. Со кој што заедно ќе ви го презентираме проектот по патеката на глечерите. Инаку станува збор за еден интересен, верувате, многу интересен проект на Фабијано Вентура од Италија. Меѓутоа,
се за кусок ќе ви објаснат токму тие во нашето студио. Се радувам за овој планински фестивал, односно нели фестивал за планински филм, ехо фестивал. Долги години го цениме, го почитуваме и аплаудираме. Се надеваме всушност и ова 10-то јубилено издание ќе донесе филмски убави филмски проекции. И секако денес го представивме ова прекрасно наше уметничко дело, всушност уметникот на делата оваа седмица ќе биде прекрасната Ѓоргина Спасевска, која што, меѓу другото, ќе даде една убава фина енергија, ќе раскажеме. За прв пат имаме во Телма телевизија, воарам во овие премиерни 90 минути. Како што кажавме, ова е само едно од неизините прекрасни ликовни уметнички дела кои што ќе красат зидот на уместността или нашето студио оваа недела. И ќе погледнеме, со Цеца ми прикажуваше неколку фотографии, јас велам набивав за Џокер, меѓутоа можам да кажам дека ова ми е сега исто фаворит. Да. За оние кои што го погледнали филмот Џокер, особено некако делуваше и таа фотографија или тоа нејзино дело, меѓутоа еве ќе ја прашаме Ѓоргина и за сотавањето на тој Џокер од нејзини раце. Инаку денеска ќе ви представиме и двајца момци Љубомир Илков и Александар Тасевски, кои што неодамна на мислам дека во месец октомври, некаде на средина од месец октомври, успеа да извозат една интересна велосипедска тура Скопје-Атина. Инаку тие се нарекуваат Круг Точкаджи. Меѓутоа еве за нивните авантури од Скопје до Атина, што се посетија, како се одвиваше таа велотура? Основани се оваа година, ако не се лажам, така? Да. Ето, не се лажеш. Така што со Љубомир и со Александар ќе се дружиме, со овие двајца момци ќе се дружиме и ќе ви раскажеме за нивните велопатешествија од Скопје до Атина. Едва чекаме да имаме велосипедски тури, едва чекаме да ги промовираме всушност и меѓу другото овие спортови, особено кои што се доста актуелни во Македонија, така што фин денеска ќе биде овој денешен 90 минутен циклус на Телма телевизија и за крај нашите музички артисти на денот. И за крај, но и за почеток, затоа и за почеток сакам да кажам за крај, да, има право Цеца, за крај ќе имаме кулминација со ми кус разговор кој што ќе споделиме што можеби во студиото на Дино се подготва, меѓутоа ми е многу драго за оваа денешна комбинација, ladies and gentlemen, во овој прекрасен музички агол. Да ги поздравиме во нашиот музички корнер. Ајде, Дино Зукич и Јана Спирковска. Дино ни е апсолутно пријател кој што го запознавме во минатите сезони на Телма телевизија, меѓутоа овој пат со добро друштво Јана Спирковска официјално, гајс, пријатели наши, драго ни што во овој попладневен термин денеска и овој понеделник ќе отвориме со ваша енергија и добра музика. Како сте? Нас ни е мило што гостуваме во оваа емисија. Супер. Супер. Да, фала што ме викнавте и мора да признам дека ретки сакви емисии кај што артисти, да речам, помалку познати се, не да се подценам, ама ги викате за да имаат каде да настапат и да се види што знаат и што умеат. Дино, тоа беше и целта на овој проект кога го започнавме, да дадеме фокус на музичарите во нашата земја. Има и помалку познати, има и повеќе познати, меѓутоа сите сте на една иста сцена и сите творите, така што апсолутно не треба да се подценуваме, сите сте заслужни за она што се случува во Македонија и нели кога станува збор за музичката сцена. Со што за почеток ќе напоздравите со вас, ја започнуваме или новата работна недела, оваа нова емисија. Најпрво ќе се представиме со песната When We Were Young од Адел. Не знам дали прочита Јана, може би цела година дел најава нов студиски албум. 25 беше последното, ако не се лажам, од каде што имавме прилика да уживаме во фантастични хитови. Се надам дека оваа британка следната 2010-та ќе изненади, бидејќи навистина мислам дека е незаменлива, недостига. Не треба и фали, да. Ни треба друга дискографија малку да ја збогатиме секако од Адел. Мегуто ова е подсетување, ако не се лажам, може би од ова студиско издание When We Were Young. Чинам 4 години може би од нејзината дискографија. Се надам дека публиката на Телма телевизија ова попладне и овој понеделник ќе ужива. Уживате официјално со нашиот денешен музички артист на денот, Дино Зукич и Јана Спирковска во изведба на прекрасната Адел. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home, you're like a dream come true. But if by chance
like a song when we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard to admit that everything just takes me back to when you were there. Part of me keeps holding on just in case it hasn't gone. I guess I still care. Do you still care? It was just like a movie. It was just like a song. My goddess reminds me of where we were young. Јас си одам денес. Марко ми вика, вау, какво е за надување на денот. Ова ќе биде добра недела, ова ќе биде добра недела заради да. Вас. Сериозно, секоја чест, јас верувам дека оние кои што се на филма уживаа во настапот. Неочекувано добро. Очекувавме да биде добро, ама неочекувано предобро беше ова. Секоја чест. Ова ќе биде прекрасна недела. Да, јас едва чекам да ги слушнам и следните две изведби. Не сакам да откривам што ќе имаат прилика гледачите да слушнат. Ви благодарам, ова беше сериозно еден убав старт на и за нас и верувам дека за гледачите. Ќе се будите со нас. Фала многу, да. Бидете тука некаде околу нас. Браво. Ние продолжуваме со остатокот од содржините. Секако Дино Зукич и Јана Спирковска, нашите музички артисти на денот, ќе надружат во текот на овој понеделник, 28 октомври. Молам Телопот од режија за градскиот информатор и виднаш потоа да започнем и со првите гости. Но до тогаш ви презентираме дел од настаните на кои што ве праќаме. Концерт на Пет квинтет во културно-информативниот центар во рамки на деновите на Европско Скопје. Концертот ќе се случува токму во салоно 19.19. Инаку станува збор, како што веќе ви споменав, за настан кој што се одвива во рамки на манифестацијата Денови на Европско Скопје. Еде така, не пристигна гостите, си се поздравуваме зад камерите за Кусо време и за Ехо фестивалот. Можеш да ги прочита слободно другите? Добро, мислам ќе се менуваме. Да, од денеска до 2 ноември на повеќе локации во Скопје ќе се одржува и фестивалот за современа музика и експериментална уметност Десонанс. Инаку фестивалот ќе биде отворен со еден мултимедијален перформанс токму вечерва во киното Фросино, односно Младинскиот културен центар во 21 часот. И уште еден настан за кој што сега накусо, меѓутоа за некои 6 до 7 минути многу по-детално. Денеска започнува официјално новото издание, 10-то поред на Ехо фестивалот на планински филм, поточно вечерва во 19 часот во киното Милениум со документарниот филм Виа Динарика, македонска авантура, се отвора во годинешното издание. Инаку станува збор за 4 лични авантуристички приказни кои што се испреплетени на Виа Динарика во Северна Македонија, поврзани меѓусебно преку нивната љубов кон природата, планините, традицијата и нивната страст да го поделат сето тоа со светот. Фестивалот започнува денеска, ќе трае до 1 ноември, меѓутоа за многу кусо од нашите први соговорници во студија. Баш така, оно што го читате како четврти настан, вечерва премиера на
проектот или представата Орестија една четвртина, кусо само околу действието или демократијата, не е возможна во еден систем каде што нема базични постулати на владење на правото, при што моќта на владачката класа е неограничена. Народот вели мора да се бори да се воспостават тие постулати или пак да им се придружи. До тогаш, до моментот кога што ќе нема и да сносиме одговорност, нема да имаме демократија. Исто така, не можеме да говориме за демократија во 21 век во Европа, кога цели територии кои што географски припаѓаат не се дел од Унијата, како и поради фактот дека во самата Унија, но и либералната логика на владење неразбирливо ги продлабочува социјалните разлики. Вели на крај, не е ни важно дали Орескеа заколе или клитам Јанестра, затоа што никаков или каков и да е исходот, ќе се измисли нов закон со владеачка класа и ќе ги заштити своите интереси, исто како што се случува тоа подоцна и во Орестија. Кус околу действието на представата, билетите вели се достапни на билетара на Младинскиот културен центар или пак може да го сторите сето тоа онлайн преку вебсајтот на bileti.mkc.mk. Премиерата се случува денес, подсетуваме во 28 октомври, инаку првата реприза веќе се случува во текот на утрешниот ден и уште еден всушност хепенинг. Се надеваме дека човекот кој што е можеби и одговорен за овој денесен култренинг е всушност и Круме Тошев. Искомуницирахме, се надеваме дека можеби ќе го имаме следниот период. Станува збор за кул тренинг, редовни отворени часови кои што денес се за техники и за современ танц, меѓутоа и за истражување на движење. Инаку сето ова е некако отворање на нови искуства, нови иницијативи, нови истражувања. Кул тренинг е иницииран како простор за споделување на пракси и истражување на движење во полето на современиот танц. Инаку базиран на методолошкиот пристап кој се разликува на традиционалниот наставен метод на пренесување и знаење, инаку овој понеделник, поточно овој 28 октомври во 17 часот и 30 минути денес до 19, всушност во кинокултура имате простор за современи изведувачки уметности и современа култура, кое што всушност и ова некако убава забава ја продолжува токму Круме Тошев со представување. Јас не знам, не сум слушнал за интегрална јога до сега. Йога, мели како јога термин, да, меѓутоа интегрална не. Така што предходно искуство вели не е потребно, може да се приклучите, инаку учеството е за сите бесплатно, како велат секој понеделник, ново искуство. Гледаме реклами, а потоа и официјалната најава за овогодинешното 10-то поред издание на Ехо фестивалот на Планински филм. Десетка. 28-ми, токму денешниот ден, па се до 1 ноември се случува новото 10-то поред издание на Ехо фестивалот на Планински филм. Се радувам на нашите следни соговорници со кои што ќе ви ги откриеме сите детали за тоа што сеќе можете да гледате во рамки на програмата. Го поздравувам Игор Талески, дел од организацијскиот тим, изминативе 10 години. Така, Игор? Предпоставам дека секоја година си дел. Алесио Ликуори, дел од италијанската амбасада, која што годинава дава подршка на еден интересен проект. Проектот е поврзан со господинот Фабијано Вентура, кој што во рамки на фестивалот ќе го презентира неговиот проект по патот на глечерите. Но сето тоа во следниве минути. Добре дојде за сите. Честитки за една убава десетка заокружуваме. Честитки секако и на колаборацијата и тоа што знаете, Игор, да не однесете во сосема друг овој под планински универзум каде што се случуваат чудата, меѓутоа ние со сите се договараме што попрво да се погледне по навистина и на ова 10-то јубилејно издание, се потрудите повторно, имаме добар репертар на ова издание на Ехо фестивалот. Честитки уште еднаш. Јас ви благодарам на убавите зборови, ве слушнав и како најавувате фестивалот пред малку. Навистина сме среќни за многу убава енергија целиот град што ја споделува со нас, нели, не храм. Да, ви благодарам за убавите зборови. 10-та година сме поред, оваа година
имаме на репортерот некои 40 на филмови на различни теми кои што значат планински живот и спорт. Потоа имаме три презентации, една од нив ќе биде на Фабијано, ќе оставиме простор да си ја представи на тој својата презентација. Објавуваме нова книга во соработка со амбасадата на Република Полска за еден голем полски и светски алпинист Војте Куртика. И како и неколку години наназад имаме конкурс за најдобра фотографија, имаме конкурс за кратко видео. Оваа година ја продолбочуваме соработката со Македонското еколошко друштво. Тие наназад неколку години на нашата публика споделуваат многу интересни актуелни теми, екотеми. Тие оваа година исто така имаат и свое жири. Првпат во овие години ние имаме и конкурс за најдобар екофилм. Тоа е меѓународен конкурс, на кој што аплицира 40 на автори од неколку земји. Инаку, за главната програма имаме апликација од 180 автори од 40 земји. Така да, има интерес на веќе. Има голем интерес од целиот свет, приказни додек на нашиот фестивал, затоа инсистираме на ехо како наслов на нашиот фестивал, бидејќи така ги примаме приказни. Да продре до поголема, односно да се адресира до повеќе. Така да. Луѓе ширум светот, така. Така да, на нашата веб страна има голем избор на филмови, може да погледнат заинтересираните кој филм со каква тематика е, за секој филм има краток опис, кратко трейлерче или фотографија некоја. Ние стоиме на располагање преку нашите социјални медиуми или имејлови. Денеска е многу флексибилно и достапно. Само да потсетиме пред да продолжиме секако и со господинот Фабијано и господинот Алесио. Денес започнува и тоа проекциите ќе се одржуваат во три кина кои што се во централното подрачје, ако не се лажам, тоа ќе бидат градското кино Милениум, киното Просина, ако не се лажам, и џепното кино. И џепното кино. Неколку години назад отворањето го правиме во Милениум, а потоа следните денови, значи од вторник до петок ќе бидеме во Просина и во џепно кино, каде што бидејќи е богата филмската програма ќе има паралелни проекции, така да ќе треба луѓето да видат што ги интересира, да одберат во кое кино ќе одат. Јас би сакал пред да почнат Алесио и Фабијано зборуваат да се заблагодарам многу на амбасадата на Република Италија, бидејќи ова не е нивна прва поддршка. Веќе неколку години наназад имаме фантастична програма благодарејќи на нив, па навистина сум благодарен за тоа. И Алесио, повели во име на италијанската амбасада која што и годинове даде поддршката на овој настан, за какви проекти станува збор оваа година, ако не се лажам, вие ќе бидете дели од жири комисијата за одредени фотографии. За фотографии, така. Јас се спремувам после малку зборови на македонски ќе продолжам во на италијански да бидам да бидам посигурен да бидам посигурен да пишувам македонски. Но не продолжете на не благодарна на Игор за одлични зборови за нас, ама ние сме горди да соработуваме со Ехо фестивал. Е трета година во ред оваа година. Од кога јас сум тука во Скопје. Почна соработка. Да, јас сум и јас лично заинтересиран на планинарење и качување. И Игор беше еден од први пријатели, што познат тука мал дигресија Скопје. Искачивте неколку македонски верувања? Да, со Игор. Стварно, како не. Така, и на италијански се збирам. Ламбашата колабора кон ЕКО су пјано ексклузивамете културале. Чое, ла коза ке пер ној импортанте, ед е импортанте молто анке пер Игор, è trasmettere il messaggio che la montagna non è solo uno sport, è soprattutto un fatto culturale. Амбасадата соработува на културен план, е важно да се спомене со Ехо филмскиот фестивал, и исто така е важно да се принесе дека планината не е само спорт. Appunto la montagna è soprattutto cultura ed è oggi come oggi una cultura importantissima perché educa al rispetto dell'ambiente, alla solidarietà, al rispetto del prossimo, anche al rispetto di noi stessi e alla capacità di superare le difficoltà. Планината исто така е култура која што воспитува, учи на почит кон животната средина, почит кон исто така и самите себе, почит кон сите други луѓе. И солидарност. И на солидарност. Со другите.
e la montagna di solito segna i confini, questo è molto importante per un'ambasciata, ma la montagna è sempre un confine che unisce, perché attraverso le montagne i popoli si sono sempre parlati, si sono sempre connessi, e quindi è anche un tema internazionale molto importante, quello del rispetto e della vita per le montagne e sulle montagne. Планината е исто така важна, бидејќи е обично граница која обединува повеќе нации, поради што ето меѓународно е важен концепт за соживот. L'Italia ha il privilegio di avere di condividere con gli altri paesi europei tutta la catena delle Alpi. E c'è un'importante convenzione internazionale che tutela le Alpi proprio perché è la cerniera d'Europa, no? Attraverso le Alpi l'Europa un po' si ha cominciato a unirsi. E noi aspettiamo in maniera ansiosa che anche la Macedonia del Nord entri poi nella nostra famiglia europea prima o poi, e lavoriamo per questo, anche parlando di montagna. Italia има среќа да ги дели Алпите со други држави, за кои за чија заштита на Алпите постои конвенција, поради нивната значајност како граничник меѓу државите. Ние се надеваме дека и Северна Македонија за кратко ќе стане дел од ова семејство и ќе може да ужива во истите принципи. Фабијано, кога ќе биде вашиот проект, кој што се нарекува по патиката на глечирите? Само да напоменам дека станува збор за фотографско-научен проект, кој што е комбинација на труд на фотографи и научници, поврзувајќи компаративна фотографија и научно истражување. Што е во фокусот? Каква порака сакате да пренесете на оние кои што ќе ја погледнат вашата презентација? Quando sarà la presentazione del suo progetto, qual è il tema che sta nel focus di questo progetto e il messaggio centrale che lei vuole trasmettere con questo progetto? È un progetto di comunicazione visiva. Attraverso la fotografia e la ricerca scientifica vogliamo comunicare gli effetti dei cambiamenti climatici e lo stiamo facendo appunto attraverso il coinvolgimento di alcune istituzioni scientifiche e andando a ripetere alcune fotografie scattate dai primi fotografi esploratori di fine 800 e primi del 900. Andiamo a riposizionare il mio cavalletto esattamente nello stesso punto geografico per ripetere le stesse immagini fotografiche antiche e metterle a confronto. Стравате за проект кој што е еден вид на визуелна уметност, кој што ги обсервира климатските промени. Проект што вклучи повеќе институции во неговата организација и чиј најважен дел се фотографиите, кои што споредбено се прикажуваат како низ годините најголемите глечери низ светот се промениле од крајот на 19-тиот, почетокот на 20-тиот век, па до денес. Ве плашат климатските промени? И ефекти климатички се на минача, ке ле и теме ефекти климатички? Assolutamente sì, è un progetto che serve appunto per cercare di spronare ognuno di noi, non solo le istituzioni, ad avere una coscienza ambientale e per cercare di renderci conto che abbiamo anche un forte potere, il potere di scelta, il potere di scegliere come mangiare, cosa mangiare, come trasportarci, come spostarci, come viaggiare. Ed è ovviamente importante comprendere che di mettere in azione dei comportamenti sostenibili per l'ambiente, perché preservare l'ambiente vuol dire preservare noi stessi. Апсолутно е важно, сметам дека тоа е во фокусот за потикнување на еколошката свест, но исто така и свеста за изборот, на секојдневните избори за храната што ја јадеме, транспортот што го користиме. И е важно да потикне и акции на делување и на екопријателски постапувања. Само да напоменеме дека промоцијата на токму овој проект на господинот Фабијано Вентура, кој што е гостин од Италија во рамки на ова 10-то поред издание на Ехо фестивалот, по патиката на глечерите ќе биде на 30 октомври во киното Фросина во Младинскиот културен центар со почеток во 18 часот. Некаде кон крајот
До господ Фабијан, уште едно прашање со оглед на тоа дека, ако не се лажам, и руските истражувачи направија едно, односно, баш кај Акареја со бродови, не знам, и знам дека начека всушност глечери кои што биле стопени, дури географски мислам дека сега се гледаат некои нови острови. Меѓутоа, би сакал да прашам, со оглед на тоа, читајќи го со цеца вашето портфолио, бидејќи сте порасна, буквално патувајќи и со љубов кон природата, оптимизам дали во вас има дека следната 2020 година ќе биде можеби предизвикувачка за многумина, и ете, ако веќе ги спомнеме политичките лидери, всушност да бидат вклучени со екоактивисти, со кампањи кои што заеднички би привнеле, ете, за зачувување на климатските промени и генерално на светот. Леја оптимиста ке квестанно 2019 портера ди камбјаменти е илко инволгименто ди лидер политичи неле ацјони екологике. Io credo che sia importante, qualcosa si sta muovendo a livello sia istituzionale sia a livello di coscienza delle persone, e porto avanti questo progetto proprio per cercare di sensibilizzare il più possibile l'opinione pubblica, ma soprattutto i giovani. Siamo davanti anche a un evento, quello di Greta Thunberg, che è un evento importante che sta sensibilizzando milioni di persone. E questo progetto speriamo possa contribuire a far comprendere quanto sia importante preservare la natura, e perché, ripeto, preservare la natura vuol dire preservare, come diceva il dottor Liguori, preservare noi stessi, comprendere quanto sia importante che noi facciamo parte della natura, degli ecosistemi. Il progetto è patrocinato da diverse istituzioni, tra cui il Ministero degli Esteri, il Touring Club, il Club Alpino Italiano, e a seguito di queste spedizioni, che ormai si sono collezionate in circa 5, sono 5 spedizioni ormai realizzate nell'ambito del progetto, andiamo a organizzare tutta una serie di eventi pubblici, come una mostra fotografica itinerante, delle conferenze, delle video installazioni, proprio per coinvolgere maggiormente il pubblico e divulgare il lavoro fatto durante queste spedizioni. Мислам дека се подигнува свеста и дека многу важно понатаму да се работи на подигнување на свеста за за екологијата. Затоа и овој проект придонесува, има надеж за придонесување кон промена на јавното мислење. Оваа година сме сведоци исто така на иницијативите организирани од Грета Тунберг и сите нејзини протести за зачувување на природата. Во рамките на мојот проект беа изведени веќе 6 експедиции кои што се обидуваме да ги изложиме пред широката публика преку фотографии, видеоинсталации и така натаму. И сакам да се заблагодарам до сите институции кои што придонесоа за организирање на проектот, имено Министерството за надворешни работи, Клубот на планинарски тури и Алпинистичкиот клуб во Италија. И само пред крај, Игор, прашање до тебе, затоа што секоја година има гости од многу земји, конкретно годинава Франција, Русија, Германија, Португалија, Италија, Бугарија, Полска и така натаму. Колку има интерес и колку филмови конкурираат секоја година за да вие направите оваа селекција која што ја правите? Оваа година конкретно аплицира 180 автори од околу 40 на земји. Ние, бидејќи го имаме овој временски простор кој што го имаме, како што е распределен во салите, сме приморани, да кажам, во наводници да одбереме една мала селекција од нив. Ки бидат прикажени околу 41-2 филма, со плюс 3 презентации. Значи, освен Фабијано, ќе имаме и презентација од бугарски сноубордер кој што пред само еден месец се спушти од една планина повисоко од 8000 метри со сноуборд. И ќе имаме, сигурен сум, многу интересна презентација од Македонското еколошко друштво, сконцентрирана на тема Осогол. Така да имаме околу 1700-800 минути филм и 3 фантастични презентации. Би сакал да додадам, значи, Фабијано е всушност на два начини присутен на нашиот фестивал оваа година. Тој утре има презентација, а во следниот ден е потој и филм. Така да ќе можат да видат и негови, сигурен сум, приказни фотографии, меѓутоа и филмована приказна. Супер. Едва чекам да бидам дел од, не знам дали ќе успеам или на сите денови, но верувам дека голем дел од публиката со нетрпение го очекува ово годинешното издание, затоа што секогаш не носите во некои други светови. Фабијано, Алесио и Игор, ви благодарам многу за гостувањето.
Продолжуваме понатаму, музика, потоа и видеото кое што го посетуваме оваа работна недела на нашата ликовна уметница, која што, односно, чие што дело го краси нашиот зид на уметноста, станува збор за Георгина Спасевска.
за овие прекрасни портретирање, особено на дамите, на убава феминистичка книжка. Тоа сакав да кажам, ако добро ги погледнавте делата, се надевам дека лесно можете да го откриете карактерот на Ѓоргина. Слика исклучиво дами, да речам, во 99% и се се тоа портрети. Меѓутоа, особено се радуваме на портретот кој што го гледате на нашиот зид на уметноста, Ѓоргина Спасевска, нашиот ликовен уметник на неделата. Добре ни дојде. Добре најдо. Dance me to the end of love. Да. Коен was right. Да, Коен was right. Тоа го видовме баш кога влеговме во студиото и навистина не фасцинираше и фотографијата и текстот и така натаму. Што тебе ти е инспирација кога твориш и кога создаваш? Значи, може би конкретно за ова дело. Конкретно ова дело, значи цртав, ја нацртав, некад си викам, никош не се доволни само четкиве за да се изразиш, туку некат изборови. Ја многу сакам поезија, уствари. Браво. И ова ми беше како едно дело што викам морам и некој стик да убацам и онака баш не ти се доволни боите за да се искажеш, туку мораш и нешто да. А Бога ми маестро Ленар Коен остави за себе и тоа. Така, и писнава е спектакуларна, така да супер. Ја прашав Цеце мала дегресија, не знам дали имаше концерт во минатото Ленар Коен или може би во Македонија. Во Македонија, мислам дека не. Јас сеќам се на Колина било. Се мислам дека некако пред 10 години како да го имавме меѓутоа да. Добро ми е што преку оваа фотографија. Може тука некаде во близина. Во близина, што се оригинално. Може би некаде пишува дека си млада уметница. Во Подемјанска, кажам, ова е вистинско уметничко дело, што ќе имаме прилика да го гледаме во оваа седмица, да се подсетиме, да ги подсетиме нашите гледачи како работи в сушност твоето перо. Имавме прилика со Цете да кажеме дека денешниот ден е некако кулминација на роденденот кој што го имаат јавна соба Public Room, каде што беше всушност и special guest, односно гостин. Да. Имавте прилика да цртате Ѓоргина? Таму во живо, да, тоа беше настан викенд кај што усвари во живо цртав едно дело. Буквално ваша презентација. Да. Значи баш онака исто фриленсер. Да, фриленсер. Студиото ми беше Public Room у тие неколку денови. Ствари таму ја насликав Џокер, мислам дека има во Майдо. Да, ја видовме Џокер. Значи тоа помена беше минатиот викенд, така да. Имаше интерес, доаѓаа луѓе? Имаше, да. Имаше доста и луѓе, да кажам се, со социјалниве мрежи, никако... Да, многу полесно е. Многу полесно е, да се стигне до публиката, пораката која сакаш да ја дадеш. Меѓутоа, има многу луѓе што не ме ни запознале, друго е уживо кога ќе се осети енергијата. Како не? И тоа ни беше целта. Уствари имаше доста, да кажам, посетители што ме следат, да кажам, по социјалните мрежи што не се знаеме, па дојдат да се запознаеме, па да прашаат и за делава. Така да, мислам дека супер беше. Као резидент артист, што се... Убаво кажам. Да, уствари тоа беше... Инаку, кога веќе ги спомена и социјалните мрежи, ние оттаму исто така те лоциравме и секогаш велиме дека убаво е кога се користат за добри работи, нели, социјалните мрежи. Во контекст на таа слика со Џокер, која што верувам дека сега ќе ја погледнеме, му ја покажав на Марко. Да. Инаку тоа беше 2-3 дена откако јас и тој го гледавме Џокер во кино. Сега ни откри дека и инспирацијата за да ја создадеш ти таа слика исто така се случила благодарение на филмот. Колку знаеш, ете така, од секојдневни случувања да те инспирираат за веднаш тоа никако да го пренесеш на платно? Па, секојдневни. Обично не се, значи, која сликам, баш сликам оно што срцето ми сака у момента. Значи, не се раководам да не знам, да биде тоа конкретно еден правец. Ја фактот што немам уметнички, академски, што не сум подкована, да кажам, школски, некако ми дава слобода да не припагам никаде, туку баш онака да се цртам од срце и ослободена од стегите. А да бидам секаде. И не, значи, многу сакам да експериментирам. Ако видите, значи, сите од сликите се некако различни, а усвари се слични. Имаат некоја, не знам, елеганција и грациозност у нив, ама не се конкретен, да кажам, правец. Јасно. И сакам баш да бидам ослободена од све тоа, туку баш да ми бидат... Како велиш и во твоето портфолио и ќе се сложиме со Цеце, сепак во уметноста правилно или погрешно не постои. Постојат само отворени раце и... Имаше баш прочитав пред некој ден артист Everything You Can Get Away With. Што ќе помине, као арт дури у денешно време толку е, мислам дека, широк спектар на инспирации и на све. А мисля дека се околу нас е некаква уметност? Да, се некаква уметност, да, не само сликањето. Почнувајќи од билбордите кои што ги гледаме, графички дизајнери кои што ги сликуваат, па до...
графитите така, кои што ги гледаме, така, па не и овие прекрасни дури, дела. Ја векам, значи, тој што има креативност у себе, вака или онака ќе изрази. Ќе изрази. Ќе канализира на некој без начин. Непотребно некога, да речеме, и академското знаење во овој случај. Георгина, на почетокот од оваа година, некаде во месец март, имаше така, така една изложба во концепт 37. Фем се викаше, да. Така. Се разбира посветена на жените. Зошто жените? Во твојот фокус? Не знам. Некако спонтано беше тоа. What is the trigger here? What is the trigger? Не знам, може би правам себе проекција. Може би. Значи, изложбата беше фем, пошто не беше, да кажам, некој концепт што, не знам, јас примав изложбата, туку сите мои дела, во ствари ги изложив. Со сама исто спонтано. И тоа им беше заедничката на ЗС. И заедничката беше дека се сите жени, да. И тоа беше изложбата во ствари. Поише беа баш портрети, актови, мислам. Сега ќе се надоврзам, се сеќавам пред 10-11 години кога во тоа време Бионсе го издаде студискиот албум My Alter Ego или моето алтер его I'm Sasha Fierce. Тоа верувам дека никогаш без разлика дали сте уметник на сцена, така, дали сте уметник на театарска сцена или во случајот на ликовно платно, така, никогаш можеби и самиот ти си си инспирација. Да, инспирација. Ја тоа викам некој дел, имаше едно дело конкретно на изложбата што сите кај ја видел ова ти си. Викам, значи те поистовети ја веднаш познавајќи. Значи ја во ниеден случај немам насликано селф себе портрет. Аха, немам автопортрет, немаш. Автопортрет, меѓутоа некако имам поише дела кај што луѓето поистоветуваат дека кова си ти, викам, да, ме препознаваат они. Или имаше доста луѓе што искоментираа: окей, баш у сите сликите гледам тебе, независно. Така да тоа извира од тебе. Не... Сакала, некела, не може да го криеш така, тоа. Така. Дали може би планираш некоја изложба во близка иднина? Па... Затоа што велиш дека, нели, сепак ти провокација си сусема нешто така, друго. Така. Уметноста е... хоби, веројатно. А може би ќе биде и некогаш целосна екзистенција во животот покрај живањето. Меѓутоа, да, планираш ли некој вака поголем проект во блиска иднина? Па има поише, значи ја дури, пошто денес е толку лесно да се стигне до информација, не само мислам, во Македонија, туку и надвор од Македонија, така да имам и некои замисли за надвор од Македонија, меѓутоа уште ништо конкретно, ќе видам како ќе се издоговори и тоа која ќе се искристализира, после може пак да дојдам или да. Апсолутно. Значи дека постојат некакви сини алтернативи кои што веќе има ти понуди. Има у светов. Знаеш така. Како не? Само да светот е глобално цело. Така, само веќе границите не се пречка. Апсолутно. Негде прочитав, некаде во минатото, дека дури и до за мене тоа не постои, меѓутоа ајде да кажеме, нели, во нашиот свет најмокниот човек кој што ќе го замислите во моментот, потребни се 6 до 7 конекции, така, за да стигнете до нели тој човек. Така што верувам дека никој не е недостижен, никој не е достижен, така, едноставно така, светот така, на вистина така, толку многу. Во денешно време, значи комуникацијата е толку лесната, значи информација има насекаде. Само треба да посегнеш, што се вика, и мислам дека све може да достигнеш. Да, баш како работиш нешто, кога го работиш нешто од срце и нешто што ти е баш онака што го сакаш, мислам дека не е ништо тешко, ни информација да најдеш, значи све олеснато, пошто баш го правиш онака од љубов, срце од љубов, тоа е вистинскиот пат и вистинската формула. Тоа е ствари клише муавет, ама ствари на крајот на денот тоа е тоа. На крајот на денот тоа функционира, тоа е тоа, да. Георгина, ти благодариме многу, навистина многу за одвоеното време, за тоа што твоето преубаво дело ќе го краси нашиот ѕид на уметноста, оваа работна седница. Драго ми е што на некој начин и успе да го осликаш, да ја осликаш експресијата на Joaquin Phoenix. Накусо, јас си цеци излегувам малку без коментари од филмот. Маестрален филм. Без коментари, а сакаш да кажеш многу работи, а усвари не знаеш што да кажеш. Не знаеш што да кажеш. Тежок, да, тежок. Поуката која што ќе добиеме многу внимателно одбрана и фина за да речеме сега, нели, таа мок која што се пропагира низ општеството, меѓутоа Joaquin Phoenix добро го портретирал, ти уште подобро на свој начин. Спектакуларно, така да, тоа е тоа. Пала ви. Честитки, не беше драго, имаме
Тука сме за аплауз за изложбата официјално здраво. Така, така. Фала ви баш. Ке се преселиме во нашиот музички корнер. Георгина, заедно со нас ќе уживаш во следната композиција. Ние бевме позитивно изненадени, така откривме со Марко. Значи очекувавме да биде тоа уживање, меѓутоа не до тој степен како што тоа ни го понудија Дино и Јана. Продолжуваме понатаму со втора изведба. Со втора изведба Пренц од Ана Мари. Ана Мари, одлично. За крај нема да откриеме, има една песна која што мислам ги освои сите награди годинава на филмските изданија, меѓутоа уживајте со нашите музички артисти на бинот Дина Зукич и Јана Серафимовска. По джинглот уживаме во уште една композиција. Say you love me, I say you're crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother, I know you since we were like 10. Don't mess it up, talking that shit, only gonna push me away. That's it, when you say you love me, then make me crazy, here we go again. Don't go looking at me without looking your eye. You really ain't going away without a door. It's 2 in the morning, the rain is pouring. Haven't we been here before? Don't miss it all, talking that shit, only gonna push me away. That's it, have you got no shame? You looking insane, here we go again. Don't go look at me without looking your eye. You really ain't going away without a fight. You can't be reasoned with, I'm done being polite. I've told you 1, 2, 3, 4, 5, 6 thousand times. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. F-R-I-N-D-S. F-R-I-E-N-D-S. That's how you just spell friends. F-R-I-E-N-D-S. Get that shit inside your head. No, oh, no. Yeah, F-R-I-E-N-D-S. We're just friends. Don't go look at me without looking your eye. You really ain't going away without a fight. You can be reasoned with, I'm done being polite. I've told you 1, 2, 3, 4, 5, 6 thousand times. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. F-R-I-N-D-S. Така, значи 750 километри се поминати. Од 5 до 13 октомври се организираше турата. Станува збор за релација Скопје-Атина. Нова тема и за ова интересна велосипедска авантура и сите нивни патешествија попатно, денеска ќе ни раскажат Любомир Илков и Александар Тасевски, кои што се дел од Круг.джи. Така му доаѓа. Официјално добро дојдовте. Момци, добре ни дојдовте. Мора да признаеме дека ова е едно од нашите милиони теми и така
драго ни кога ќе можеме да се сретнеме вака тета те што се вели лично со точка джиите. Меѓу другото, основани сте оваа 2019 година, па ќе раскажеме за тоа. Се надевам дека сте одморени по оваа прекрасна тура од 750 км чиститки за големиот подвиг. Благодарам на поканата што не викнавте во ваква прекрасна средина да ги кажеме нашите импресии. Од ова за нас екстремно... Ајде, повлечеме со нас многу повеќе луѓе, мак, како да, што можеме. Да, едно од целите. Едно од целите. Помнавте младо сдружение, така, ама во кое што членуваат луѓе во средни години. Искусни возачи. Са, за возачи искусни, тоа е друго прашање. Меѓутоа, искусни со животни искуства луѓе. Значи, во средни години. И луѓе кои што целта на ова сдружение, имаме 4 главни цели на сдружението, е пред се нашата генерација и луѓето во нашите години да ги бидеме и во наредните период да бидат фит, да бидат во добра кондиција. Зашто да заврши активниот живот на 50 или 55 години? Не сме да се дозволи, апсолутно. Да не продолжи и следните 10, 15, 20 години, па и поише. Па, Љубомир, Александар, дегресија. Јас сега последниот период читам дека особено скандинавскиот дел од светот пропагираат е по својата 50-60 година од животот да ги имаат апсолутно една светска тенденција, да. Ова е светска тенденција, значи ние не знаејќи самите, не знаејќи сме влегле во една светска тенденција, тоа не знам дали знаете и да едно движење баш за велосипедизмот. Тоа се вика MAML, Middle Age Men in Lycra. Тоа е светска тенденција, има и филм снимен од 2017 година. Почиња приказкала од Австралија. И се тоа луѓе во средни години со стомачиња, како што си ерети. Малце погојазни да речеме. Така е. И сите почнале со некоја приказка заради здравствени причини, заради стрес, намалување на стресот, заради едноставно испуштање на целата таа негативна енергија и дружење со позитивни личности. А Бога ми денес ја акумулираме како никогаш. Дефинитивно. Тоа е едниот момент и вториот момент, не помалку значен, е еколошкиот момент на нашето здружение, што сакам да го потенцирам. Како не помалку значен? Најзначен? Се е значен, но на крај се, ако ги кажеме сите работи, се е значен. Значи, еколошкиот момент, пошто сите ние тури што ги правиме, ние можам да кажам припремите што ги правевме за ова вожње, ги направивме веќе 6-7 месеци интензивно тренирав. Наша оваа држава бидовме толку бави предели. Тоа го збориме. Ама на жалост, толку диви депонии, толку диви депонии во не сте, немате престој, значи само да ги сликаме тие, тоа ќе биде една лоша слика за држава. И тука сакаме да апелираме, значи, преку нашето здружение и према целата граѓанска заедница, да апелираме и на локалната самоуправа и на централната власт, а и на самите граѓани. Кошто најчесто се секогаш глуви, ама треба да бидеме уште погласни, нели сада слушнат. Иве, во моментот веќе ги гледаме фотографиите кои што се дел од вашата тура. Ајде, Александар, малку повеќе од каде идејата, кој беше иницијатор во вашиот тим, колку луѓе бевте на ова тура, како поминаа тие 750 км, во колку денови ги поделивте? Предходно добро поставена рута беше? Рутата беше апсолутно поставена одлично, идеално. Јас морам да кажам дека мојата улога, јас не сум велосипедист, односно сум велосипедист на... Логистика? Јас бев логистика, техничка поддршка. Тоа е многу важно, да се разбереме. Тоа е важен сегмент. Поддршка, да, и кога се договаравме за настапот за доаѓањето, се договоривме да биде и председателот на Сдруженијето, Љубомир Илков, да бидам и јас како овој сегмент од другата страна, условно да кажам, на целата ова тура, на целиот овој потфат. Морам да кажам дека исклучително ужива во тие една седмица колку што патувавме заедно. Јас бев задолжен, значи возев еден многу убав трајлер, не знам дали ќе имаме овде можност да го погледнеме, да. Така што мојот сегмент беше организацијскиот сегмент. На почетокот ние кога го планиравме тргнувањето, беше некако замислено јас да возам условно речено од точка до точка. Значи, сабајле треба да се тргне од едно место, треба да се стигне после 4, 5, 6, 7 часа возење на друго место, тоа се 100, 120, 150 км. Јас да ги извозам и да ги чекам таму. Значи, да го
подготвам сместувањето, јадењето, сите ти организацијски работи што треба да се случат. Меѓутоа, првиот ден, ете го, трајлерот, меѓутоа, првиот ден, со самото трнување од Скопје до Гевгелија, видовме дека тоа баш така не може како што ние сме го планирале, туку дека има една потреба јас со трајлерот да бидам цело време покренив, условно речено покренив. Значи не може да се вози со 20-30. Александар, претпоставувам. Да, не може да се вози нормално цело време со 20-30 километри, туку јас ќе извозам 50 километри, па ќе ги причекам, па тие ќе ме поминат и така, значи на тие така наречени одморалишта. Добро сте ги изменаџирале, браво. Одлично беше, затоа што зошто е тоа така? Па на секој, да кажам, половина час, на секој 40 минути до 1 час се прави пауза и тука им се даваат банани, суво овошје, вода, сокови, електролити, значи сите оние работи кои што требаат. Протеинска атомска бомба. Апсолутно, значи бевме многу добро опремени. Многу битна беше исхраната. Да, исхраната, витамините. Ги исхрлите јаглените малку повеќе сигурно ги компензиравте со витамините. Па, некои работи се исфрлени, ама некои работи се... Макар што балансот е и да. Баланса на исхраната е дефинитивно... Исхраната е една од најбитните работи. Покрај кондицијата и исхраната е битна за вакви долги дестинации. Любомир, по колку километри во денот возевте? 7 дена, рековте дека беше? Ефективно, значи возењето ни траеше 5,5 дена. Ефективно. Со тоа што планот ни беше првите два ден, после првите два ден извозевме релативно највише километри, негде колку 350 километри. А тоа е добро да се исфорсирате во првите денови или треба... Така ни препорача, пошто нас ни ова и испадна дека добро било. Значи првите два дена се исфорсиравме. Извозевме некои 300 километри, значи од Скопје, Гевгелија, од Гевгелија до Платамона, тука спиевме и среќа ни се погоди, тоа беше понеделникот, саботата и неделата. Понеделникот, па и времето не беше добро, врнеше дожд и така тоа не беше убаво за одмор. Ова е негде ка Демир Капија. Ова е Демир Капија, по стариот пат, сакам да напомнам дека 99% од возењата беа на патишта кои што се сервисни патишта на автопатот. Значи забрането е возење по автопатот. Тоа сакам да ве прашам и околу безбедноста, да. Затоа што не е баш препорачливо. Така е, без неговата подршка немаше да се реализира, али многу битен сегмент е и културата во сообраќајот. Значи ние максимално се придржувавме да идеме на патишта кои се сервисни на автопатот. И реално, заради подобра безбедност, а и на крај краиште и природата е пубава. Како не, тоа сакам да ја прашам. Јас извинувам, морам едно дополнување кон се тоа. Значи, имаше еден сегмент во Грција кој што не можевме да го извозиме, односно тие не може да го извозат по надвор од автопатиштата. И ете, така се качивме на автопат. Морам да ја пофалам грчката полиција, кој што веднаш излегоа, ги запреа велосипедистите и без никакви казни само предложија, кажаа, заради ваша безбедност, заради безбедност на другите, на првото излегување излезете на двор. Имаа право да не казнат. Јасно. Меѓутоа, става збор на сочувство кој што го имале кон многу коректно од страна велам на грчката полиција, кој што без казни, без ништо, ни укажаа на нашата грешка, која што нормално ние ја знаевме. Меѓутоа, велам, на првото исклучување ние се исклучивме и уште... И постативте така, како што треба. Уште една, да кажам така, интересна случка околу целото ова возење со автопатиштата. Ајде. Нормално дека е забрането да се движиме по автопатишта, меѓутоа дојде еден момент каде што еден сегмент од автопатот во Грција беше во реконструкција. И целиот сообраќај... Значи, нормално, автопатот е затворен затоа што се реконструира. И целиот сообраќај кој што беше голем сообраќај, многу голем сообраќај, беше упатен по оној пат по кој што ние нормално се движевме. И можете да замислите тука поминуваат шлепери, колони... Тоа е веќе ризично, так. Така да, и тоа беше една така искуство? Случка. Искуство плюс. Љубомир, планирате следни... Ова е прва вака, да речам, поголема тура која што сте реализирале, така ми откривте? Така е, поголема. Да. Ние лани имавме помала тура, се возиме тука со роуд байци. Лани возевме Маунтин Банк до Охрид, али преку Девар, и тоа ни беше, еј, викаме, можеме ова да го направиме, зашто не направиме нешто по-екстремно. И ја го направивме, а за до година исто планираме... Да, 2020-та верувам дека нови предизвици ќе ви донесе.
Јас сум исто љубител на маунтен бајк и некако секое следно патување е многу позабавно. Верувам дека и вашите апетити нема да се задоволат со ова. Напротив, тек почињаме. Како може да ви се приклучат нови членови? Затоа што споменавте или за која категорија на луѓе се, верувам дека ќе има заинтересирани. Значи, пред се ги потикнуваме значи, сите љубители на велосипедизм, посебно овие мидел-еч генерација наша, повозрастната, но исто сме отворени, максимално сме отворени за помладите генерации. Например, за помладите генерации членарината е бесплатна, значи за учениците и за студентите е бесплатна членарината, така да, а членарината е некоја символична сума, така да. Сите се добредојдени. Сите се добредојдени со позитивна енергија, со луѓе што споделуваме исти работи. И на здравје со добро пиво. Тоа е најубавата работа. Значи нема ништо посладко после напорна вожња. Некогаш да го изрежиме телото. Абсолютно. Сакам на крај да прашам, бидејќи многу точкажи ни дојдоа изминативе години во Телма телевизија. Бидејќи сме со сеце, да кажем и ние во тој спорт, може би не толку активно како нас, многу ве поддржуваме. Криво ми е што секој еден од вас кој што еве од оваа перспектива ги поентира депониите. Се надам дека во иднина се повеќе ќе се документираат иако апелите Љубомир Александар се пристигнат и мислам дека до сите градски татковци. Јас мислам дека толку видело не се проширила ваква едиција да речам од фотографии и видеа каде што може да се лоцира додека патуваме особено со велосипед. Не само да апелираме, него ние сакаме и ние самите да учествуваме во чистењето на одредени сегменти од природава. Така да и самите ние превзимаме акции и учествуваме во тие акции. Ако не направиш со личен пример... Како не? Тоа сте когаш го били, да тргнемо се сите муавети да седнеме така, тука да. Сега да говориме о правилно. Јас би сакал само уште едно да дополнам околу депонииве, ако е за некаква утеха, а не е за утеха, и во Грција истото. Видете, во цел свет генерализираме дека ама тоа никога да не теши, така? Така, затоа велам, не е никаква утеха. Меѓутоа не сме ние овде во Македонија единствените кои што го имаме тој проблем и тој проблем треба да се решава започнувајќи од локалното ниво на глобално ниво. Знаете така што? Да секаде се истите проблеми. Глобален проблем, да. Ние постојано говориме. Е така. Слободно, бидејќи колку што имаме прилика да погледнеме и во вашата агенда имате и возење на кратки, средни велосипедски тури, долги велосипедски тури и така натаму. Пресен или акцентот е ставен и на хуморот и на забавата, меѓутоа во било кое време, вие како членови и другите останати, ќе ги поздравиме. Слободно пратете ни фотографии, видени да ги споделиме, ако ги документирате. Документираме, да, имаме наша Facebook страничка, имаме најверојатно и прекрај изработката на веб страната, така да ќе бидеме цело време во контакт и ќе ми е драго и вие да ни се придружите на некој од настаните. Ајде ти маунтен бајк да си купиш. Не сум толку да пред 3-4 години малце го паузира се тоа. Се откажа, тоа го поудари. Битно сум градски фрлена. Да, ракавицата е фрлена многу одамна. Меѓутоа јас витувам дека еднаш да пробаш, нема да се откажеш. Сум пробал многу пати во минатото, ама ајде ќе се потрудам повторно да најдам слободно време, а треба да го најдам. Фала ви многу. Одличен пример сте со сето она што го правите. Верувам дека ќе има многу поголем број на луѓе кои што ќе ви се приклучат и драго ми што денеска започнуваме едно ново пријателство. И нас ни е драго. Драго. Задоволство и чест да гостуваме во вашата емисија. Исто нам, исто и на нам. Ќе одиме сега повторно со музика. Претходно ги имаме сега кон наши прекрасни комерцијални партнери во овој блок на 90 минути, а потоа Дина Зукич и Јана Спиркоска. Дино и Јана ќе ги пречекаме на оваа маса, еден убав муабет сонив, а потоа ќе се препуштиме со разбира на музичко уживање. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what to do in my head. I paint a picture. Cause since I'm coming home, well, my body's been a mess, and I've missed your ginger hair and the way you'd like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie?
want you come on over, Valerie. Изнудено, затоа што многу уживаме во, во вокалот на Јана и се разбира во музичката позадина од Дино. И ќе следува уште една изведа официјално, ова беше вака кок договорено. Бидејќи ни достигаат овие моменти каде што ќе можеме вака со цици со музичари да се запееме вистински. Официјално, Јана Спирковска предходно од премногу генерали. И те утам в тема да ќе ми простиш. Јана Спирковска и Дино Зукиш денешни артисти на овој 28 октомври во 90 минути. Welcome, официјално, многу ни е драго што дадовте еден фин, магичен момент. Мило ни е на нас што гостуваме. Баш ни е драго што сме да, се надавам уживате. Највише. Дино, имате проект за кој што треба да зборуваме. Mm-hmm. Што е ново, би те прашала во поглед на твојата музика и твојата работа, затоа што знам од кога те запознав, никако неуморно работиш, создаваш и твориш. И секогаш во комбинација со различен вокал, меѓутоа тоа значи само дека си отворен за многу соработки. Па не, има, еве сега, например, со Јана имаме проект, кај што пријател мој дојде, имам ваква и ваква идеја за песна да направиме, ми фали пејачка. Добре, има на располагање. Ти ги имаш да ги лансираш. Тоа работи. Иначе ние некој да ви кажам пред тоа за природната реакција да ви ја видаме ние сме први братучеви со Јан. Да. Овде нешто има генетика во прашање. ДНК некако постои музичка ДНК. Да, тоа е иначе како твојата реакција што беше преска за првата песна. Значи она исто тоа ми ја направи дома. Дојде нешто да пуштиме, да снимаме истата песна од Адел. До накада се зезаме, ја значи го пуштам микрофонот и е вака со тебе останам. Да, викам не ово мора да се снима, да го има на интернет или негде и од тогаш. Фамилиарно сте поврзани, конектирани, препоставам дека може да е многу забавно во вашите семени дружења и дружби кои што ги имате, меѓутоа никогаш претходно не направите никогаш некој интро нака што се вели од душа да запеете за да не останете. Да, не, тоа е чудно. Ја немав поима дека она пее тоа пред година дена скоро се деси. Сварно немав поима и као е, тоа е, викам Јана, шо прави? Јана? Земи пеј! Не знам. Буквално, јас дозна дека братучет ми почнал да се занимава со продуценство и не ме повика кај него дома да пробаме да направиме некој кавер. И тоа беше првата изведба, one take беше видеото. Браво. И решивме да пробаме да го ставиме на YouTube да видиме дали ќе има позитивни коментари, и? Дали ќе нема. И? На што наидовте? Како исто? Сега за сега беа позитивни, па се надевам дека така ќе продолжат. Јана ми откри дека си имаш 18 години, да. Се запиша на економски факултет, да. Ама со музиката какви се плановите? Затоа што Дино вели планирате некаков поголем проект? Да, па музиката сега за сега ми е како хоби, не ми е нешто професионално, но се надевам дека ќе имам прилика понатаму да учествувам во повеќе проекти, да имам некои настапи. Сега за сега е вака. Па... А што подразбира проектот кој што ќе го работите заеднички? Кавер, не, песна е авторска, е, авторска. Да, само не е моја, не е од човек што доаѓа, сам пријател ми е, доаѓа ке мене дома, имам идеја за песна, сакаш да правиме, правиме и ми треба пејачка. А, она што не го откри сега? Да, тоа е проектот, да. Сега за сега се само тие. Тоа е композиција Дино што е веќе снимена, завршена или во моментот па, се да, доработува? Чека на текст, да речам се, и текстот е тука, само луѓе која се поише во прашање, знаеш, времето да се погоди, да се собереме сите и она, е малце потешко, ама ќе се напри, со трпение, се се пари. Како не? Препоставам. Ние ќе побараме од режија, следен пат чекаме заеднички. Чинам дека може го имам подготвено видеото. Не знам дали ова е твоето музичко ателје каде што ти создаваш дома музика. И јас и се вака седиме, мислам дека ова е на тема од Карли Рей Джепсен, ако не се лажам. Од видеото. Океј, следен пат. Меѓутоа, препоставам дека тоа студио ќе резултира, како што кажавме, со овој проект. Работиш генерално и на други авторски теми? Да, и на авторски, и на кавери работам. Така, значи, има луѓе млади што доаѓаат што сакаат да работат и повозрастни. И моментот е и сакам да ги охрабрам сите да работат. Значи, има едно генерално мислење од музика не се живе или тоа не вреди, или... Абе, мораш покрај тоа да работиш, не знам, у банка или што и да, и баш со овој случај сега се поврзав. Да. Со уметноста и се. Баш така. Значи, не е баш така, не дека е многу лесно. Ќе речам, ама не е тешко, интересно е. Ама па кој работа на крајот од Дино така? Баш така. Ама треба да се пуштиш у тоа како што треба да работиш до крај и ќе има резултат. Така е. Знаеш како велам јас, понекогаш ќе се фокусираш нешто, тоест нешто ќе ти направи на дистракција од патот, нешто ќе те одлече всушност она што ти вибрира тука што се вели.
Меѓутоа, верам дека после некој период работење, без разлика дали тоа ќе биде канцеларијска работа, професор, доктор и така натаму, ако не се вратиш на коренот на што ти е тука, може да биде погубно за човекот, бидејќи таму си влогуваш едноставно. Таму си свој на своето. Апсолутно, да. Си даваш една своја вибрација и енергија каде што си е некако по природен начин. Тоа сите мотивациски зборачи, кажам, говорници да, го кажуваат. Да. Ако не најдеш нешто што стварно сакаш да го работиш, секоја работа со тек на време станува нели малце монотона. Ако нема тоа у тебе да ти извози низ тие периоди, ќе так, прекинеш. Да, така што се надам, апсолутно јана за тебе, дека нема само да дозволиш без разлика кое што ќе биде можеби. Да, ја знам. Да не дозволиш. Овој вокал е жалосно да не е продуцира и создаден. Да не дозволиш ништо да демотивира или негира она кое што го поседуваш. Ова е апсолутно. Ќе гледам тоа време што го имам слободно го посветам буквално на музиката, пошто стварно е тоа нешто што ме исполнува. Би сакала да го работам. Дино знае, верувам дека сега и ти ништо не е најмно, меѓутоа многу од наши музичари и пријатели веќе заминаа по големите европски и светски земји кои што исто како што започнал некогаш и сега планетарно популарниот Ed Sheeran од што се вика Guy from the Hood или човекот од улица кој што ги забавувал, сега е човекот кој што ги полни. Апсолутно хоризонтите се така што отворени. Не освојувајте го светот. Кога само можеби со датум и време да не се нели фокусираме, меѓутоа за кусо време ќе биде авторскиот проект представен пред македонскиот. Се надам, треба да биде така, ма ќе видиме. Времето кога ќе дозволи. Видете да ти премира тука. Видете да ти премира тука. Да. Знаете што? Ја се надам на тоа. Да, на секој речиси музичар му кажуваме дека за кусо време ќе се видиме и сакаме да е тоа така со Цеца. Меѓутоа, за крај, мислам дека нема некој кој што нема да ужива сега на Телма телевизија. Тоа е, мислам дека, песната која што е биографска песна за човек кој што е пријател на Леди Гага и на Бредли Купер, заеднички всушност кој што го режирал и филмот, A Star is Born. И знам дека човекот се појавил на сите всушност филмски фестивали, почнувајќи од Оскарите, па се до Греми награди така натаму. Автобиографска приказна, Шело или Плиткоста, кај луѓето, меѓутоа, кога спомнавте дека ќе ја пеете Шело, веднаш вака ме замислив, Бредли Купер, Леди Гага, That's the Spirit, песната која што ги освои апсолутно сите топ листи на светот и драго ми е што днеска ќе можеме да ја освоиме овој пат и Дино ни се вклучува, јано? Да. Тоа е, никој не го знае сега, мацу тие што гледат ќе се фрапираат на телевизија ќе пеам нешто, ама ќе видиме како искочи. И Бредли Купер не било да се. Е актер кој што беа изненадување кога настапија со Леди Гага на Оскарите. Така. Ви благодариме за овој денешен прекрасен ден. Фала многу за целото ова дружење и едве чекаме да слушаме и оваа последна изведба и композиција. Сцената е ваша, после джинглот ве очекуваме. Можете слободно да се движите натаму, а ние ќе им порачаме на гледачите да останат уште некои 5 до 6 минути на фреквенција на Тилма. Јана и Дино Зукич, нашите музички артисти на денот во продолжение со уште една завршна изведба за овој понеделник. Живејте! Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I've fallen. In all the good times, I find myself longing for change, and in the hard times I fear myself. Trying to fill that void, or do you need more?
keeping it so hardcore. I'm falling. In all the good times, I found myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. Out of the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface, where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, shallow. Shallow, shallow. We're far from the shallow now. Ooh, ah, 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 ah. I love the deep end. Watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface, where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, shallow. Shallow, shallow. We're far from the shallow now. In the shallow, shallow. We're far from the shallow now. Speechless, преведено на македонски без зборови. Јас се надевам дека уживавте и ние, јас и Марко да... Созиво ти тека, од дубаво верувам дека ова беше... За мене беше до сега еден од побавите понеделници, може би годинава. Искрено ви го кажам од срце ова. Немам шамивче да ти дадам. Преубаво. Знаете што, ми е многу криво понекогаш што немаме продукции, што немаме менаџери кои што навистина ќе направиме заеднички, меѓутоа ќе се обидеме, ќе се снајдеме заеднички. Друштво, тука сме. Дино Зукич и Јана Спирковска. Сакаме, да знаете дека ве сакаме. Музички артисти на денот. Верувам дека уживавте. Вака ние понеделнички ја започнавме и стартувавме новата работна недела. Уживавте, се надевам како и ние во овие 90 минути. Ве чекам јутре, 13:35. Македонија. Чао. Чао.